Благодарам. Повторно одбиен амандман без никакво образложение за општина Неготино. Почитувана заменик министерке, во овој амандман се преточени барањата на жителите од ова село кои се реална потреба за жителите на село Дуброво. Како што реков, се работи за поставување на фекална канализација. Селото е мало, околу 80 жители или 25 фамилии. Инаку самото село е на околу 300 метри оддалеченост од реката Вардар, што значи дека и пречистителната станица може да се постави близу до селото, но и близу до реката Вардар. За придобивките од поставувањето на канализација во ова село, за жителите на село Дуброво, мислам дека нема потреба да се дискутира. Жално е што владата повторно нема слух за малите општини, за жителите на помалите места. Но, иако е мало, секако е дека важно да се напомене дека и жителите на ова село заслужуваат подобар живот како граѓани на Република Македонија, кои плаќаат редовно данок и придонесуваат за ова држава. Ред е и државата да им се оддолжи на нив. Меѓу другото, како и сите други амандмани кои што беа поднесени од моја страна за општина Неготино, за општина Демир Капија, и овој амандман беше само уште едно предизборно ветување на оваа власт. Ви благодарам.